На прашањето дали биле сведоци на дискриминација, околу 34% од децата рекле дека биле. Околу 89% од децата кажале дека биле жртва на насилство. Над 1000 деца на возраст од 12 до 17 години од 78 градови и села од земјава беа опфатени во истражување спроведено од Меѓаши. Најголем дел од малолетниците велат не ги познаваат доволно своите права. Слушнале за Конвенцијата за правата на децата, но само околу 3 на 100 ја прочитале. Има одредени проблеми и потешкотии со нивната безбедност во интернет просторот. Има значаен дел од децата кои што наведуваат дека познаваат некого чии што фотографии, видеа и слично биле злоупотребени на интернет, што укажува на потребата од зголемени мерки за безбедноста на децата не само во нивното физичко обкружување, туку и во сајбер просторот, каде што тие поминуваат се повеќе време. 10% од децата наведуваат дека биле жртва на насилство. Речиси 22 на 100 познаваат жртва на вакво малтретирање. Децата наведуваат дека биле и дискриминирани поради изгледот, телесната тежина и боја на кожа, како и поради местото на живеење. Проектот во рамки на кој што беше направено ова истражување исто така работи на зголемување на превентивната улога на училиштата и во однос на насилството и во однос на други фактори кои што влијаат врз безбедноста на децата, преку обуки на наставен кадар, стручен кадар, активности за деца. Истражувањето за состојбата со детските права е спроведено во периодот јуни-јули 2020 година во рамки на проектот „Да ги земеме правата во наши раце“.